Некогаш, многу одамна, си живееле маж и жена. Имале три ќерки. Ќерките пораснале, им дошло време за мажење. Мајка им била љубопитна. Сакала да знае кога и со кого ќе се омажат ќерките. Па решила да оди кај една гатачка. Велат, таа жена била видовита, ќе ја прашам каква среќа имаат моите ќерки, мрморела мајката, одејќи кај гатачката. Постарите ќерки ќе ти се омажат подоцна, а најмладата ќе се омажи наскоро за змија, предскажала видовитата жена. Што зборуваш? Какви се тие измислици? Збеснала мајката и без да ѝ плати на гатачката, си заминала. Најмногу се налутила самата на себе, зашто била лековерна и малку глупава. Се покајала што отишла кај гатачката. Јас никогаш не сум била на гатачка. Па и не треба да одиш. Да не одиш. Што направила мајката? Мајката направила сѐ да ја заштити најмалата ќерка, за да не ѝ се случи нешто неубаво, нешто чудно, да не сретне некоја змија. Но еден ден трите девојки отишле да се капат во езерото. Фустаните ги оставиле покрај водата. Кога дошло време да си одат, најмладата девојка преплашено вреснала: „Леле, змија!“ Во нејзиниот фустан се скрила голема змија. Одмотувајќи се, и сцснала на девојката. „Нема да излезам од фустанов, сѐ додека не ми ветиш дека ќе се омажиш за мене.“ Девојката ветила такво нешто? Кутрата девојка, што можела друго да направи? Не можела да си оди дома гола. Ветила што ветила, ама само што заминала дома со сестрите, девојката заборавила на случката. По неколку дена, змијата дошла во куќата на девојката и ѝ засцскала. „Ми вети дека ќе се омажиш за мене. Подготви се и одиме во мојот дом.“ Така и било. Змијата живеела во преубав дворец, во кој немало што нема. Но дворецот бил под земја. Девојката била зачудена. Да, била под земја, но сѐ околу неа било многу убаво. А во еден момент се стаписала. Змијата почнала да си ја симнува кожата. Полека, полека, од змиската кожа излегло прекрасно момче. Змијата се претворила во момче. Да, а момчето не само што било убаво, туку било и мило, со добро срце. Така, девојката останала да живее со момчето змија во неговото подземно царство. Им се родиле три ќерки. Сите три биле убави, дури и поубави од девојката. Кога девојчињата пораснале, еден ден ја прашале својата мајка: „Мамо, сите одат на гости кај своите баба и дедо. Имаме ли ние баба и дедо?“ Мајката ништо не одговорила, само една солза се стркалала по нејзиното лице. Една солза. Тажно. И потоа? Еден ден, девојката го замолила момчето змија: „Дозволи ми само еднаш да ги посетам моите родители, те молам.“ Момчето змија се согласило. Ги качило жената и трите ќерки на грб и запливало преку морето. Кога ги оставило на брегот, им рекло: „Ако ве прашаат баба и дедо за мене, ништо не кажувајте. Кога ќе сакате да се вратите назад, дојдете овде и запејте: „Вита змијо, дојди по нас, како бродче овој час.“ Дедото и бабата многу се израдувале кога ги виделе трите внуки и својата ќерка. Дедото ја зел најстарата внука в раце и ја прашал: „Душичке, кажи ми како живеете и каков е вашиот татко?“ Девојчето внимателно одговорило: „Живееме како и сите други луѓе. Убаво живееме.“ Така одговорила и втората внука, а третата, најмалата внука, брзо-брзо рекла: „Нашиот татко е змија. Не донесе на грб преку големото море и ни рече, кога ќе се враќаме, да запееме: „Вита змијо, дојди по нас, како бродче овој час.“ „Аха, така ли?“ рекол дедото и срипал од столчето, ја зел пушката, отишол на брегот и запеал: „Вита змијо, дојди по нас, како бродче овој час.“ Огромната змија се појавила, а дедото нанишанил и пукнал. Бум! И ја погодил кожата на змијата. И? И во тој момент кожата се одлепила од телото на момчето. Момчето излегло од вода здраво право. Застанало до збунетиот дедо и го прегрнало. „Ви благодарам што ме спасивте од страшната магија. Една злобница, жена лоша како змија, фрли магија врз мене, зашто не сакав да бидам зол како неа. Сега сум слободен.“ Дедото го прегрнал својот зет, го однел дома и сите заедно, како едно големо семејство, живееле долго и среќно. Кожата од змијата продолжила да плови низ морето. Можеби бара друго момче за да го магепса. Кој знае?